ќе речат бабите порано, а и денес, синко или керко, наопаку да се превртиш, табиетот на човека не го менуваш. А знаат тие, чунки имаат и свајтано и спеглано многу вакви приказни, што со мажи, синови, внуци, комши и роднини пријатели. Та дали бил или била лекар, учител, возач, научник, пекар, мајстор, богата, сирота, стара, млада, убава, неубава, табиет си е табиет. И не вреди да се расправиш. Така, Родјански? Табиет си е табиет и не вреди да се расправиш? Табиет е знак на некој човек. И да се расправаш е значи да тргнеш да му го менуваш, да ја менуваш неговата суштина. Што имаш потреба от тоа? Како ви е вас табиетот? Шо ви велат? Тоа што ми велат паич не ме интересира. Ја табиетот секој ден си го осознавам помалку. Сам се изненадувам многу пати. Табиет ли сте? Манџија. Не знам што значи тоа табиет ли е. Да не се свиѓа, ќе пробам супа па дали е добра. Па меѓу другото да речеме, да. Или кај ти досеја, или кај ќе одиш, или кај ќе се вратиш. Не прашам такви прашања, така, кај си досеја, шо си досеја, тоа ми е банално. А со супа, сакам фини, па да, сакам фини, убаво направени ствари, во што и да се совршени, не мора да се огромни. Ако зборуваме за храна конкретно, да, сакам убава храна, не многу, ама да е перфектна и за гледање и за јаде. А ќе најдете мана ако не е така вие како што? Ќе кажете или? А укажувам одма тоа, да. Тоа е табиет ли? Тоа е некој, што знам. А па како е па, сега јадеш, знаеш дека не е добро, ама глумиш дека е добро. Тоа е некако па ми е, што знам, по-непоштено од ово. Некоја таа страна табиет ли, која ве убидува во нешто, ќе се спротиставите гласно или ќе гледате подоко и ќе си речете, тој нек се оди на една страна, ја на друга. Кога бев помлад, знаев да влезам у такви некои, кој ќе станеше збор за, не знам, за литература, за музика, за да се ќе ме мрзи тоа, ми е некако. Па дај секој има право да мисли како сака, остави го. Тој го гледа светот од таа страна, ја не го гледам од таа, го гледам од друга. Нема такви апсолутни вистини во ништо. И на здравје, на здравје или? Па да, гледам да е он, ајде. Океј, бе, да, супер. Сепак, што во име на што попуштате, а што во име на што никогаш нема попуштите? Не на здравје, сто на здравје. Ја се помалку и помалку, ја веќе немам време да се бавам со кој што мисли и кој што прави. Гледам што ја мислам и што ја правам. И таму кај што јас ја водам некоја игра, која нешто работам, таму нема попуштање. Луѓе е фино некако кој ги дисциплинираш. Значи многу знаат да шантат, да нагадат. Одма ги кажувате правилата на игра кој ќе ви дојат со работници. Вака, вака, вака ќе биде. Да, но сега тоа како старам, тоа го правам некако малце на по-љубовен начин, да не ги боли тоа. Задите од памет. Да, ама после кога го добиваме резултатот, некако фино им доаѓа. Така да, многу луѓе поминале низ мојот живот од разни аспекти и некако научив тоа да биде игра. Пуштате да се мислат дека дело тоа финото и нивно? Или си го сакате цело за себе? Не. Со оваа работа е... Заедно? Да, фина е кога има таков некој проток на енергија, тогаш, кога има некој флуид. Она е у ствари као љубовна игра, инаку би била досадна многу. Родјански, ако ви изнервира некој во сообраќај, не знам, на црвено, на зелено, застанал на права, врти десно, па почне да провоцира, ќе влезете во кавга ти, мене, ја, тебе? Или... Па се прво... прво не знам да возам. Никош не сум научил да возам ауто. Стално се смеевме со Горан Стефановски за тоа. Горан имаше почнато да вози, не знам, таму на 48-9 години, да учи. Имаше една анекдота што ја кажуваше, вика, доаѓам на бензинска, малце подотворен прозорот, и овој инструкторов излегува да пуни бензин, и овој од бензинска пумпа му рекол, а кај го најде овој гробу на врата, бе, да учи сега? И вика, тоа толку ме депримираше, и ми го кажува еднаш. И... Добра, што е работа, кога требаше да се полага, вие не бевте во можност, не, 18-19 години,
Pa posле ме мрзи, па после глупости се тоа. Не, еднаш почнав и не ме бива. Татко ми кој беше махер со таа работа. Као тргнав мене кој 100 метра и нешто ќе го слупав во некоја гаража, застани, ми кажа: "Еј, не си ти за оваа работа, тебе ти лета паметот на разни страни." А чудно е да татковците кои им кажат. Да, и кажа, па добро не е. За оваа работа и навистина не се после тоа, и закат не се. Да, и никош после тоа не ни добив нешто желба. Мислам сакам да патувам, кај сме сум патувал, ми тоа не добив желба да учам, се ја да возам, некако ми е вон мене тоа, можна малку чудно звучи, ама така. Пешки идете со такси, со автобус, како се? Такси, со точак, со пешки, како мислам. Вилјански, каква мајка беше вас таа што ве роди? Толку умен за музика? Па не знам тоа по која линија дојде. Ја знам, тоа не е по линија на мајка ми, тоа е по линија на татко ми. Ни стално збореа дека имаше тамо негде у Демирхисарско некој поп кој што се викал Василе, кој што фантастично пеел и знаел многу јазици. Ако тамо нешто сум... На Василе? Да, сум повлекол. На попа? Иногу мајка ми е... Татко ми е починат ланската година, Бог да го прости, а мајка ми е жива се уште. Мајка ми е една така брзо, една експлозивна, една женичка која што... Ербап, што ви кажете, а? Да, која што стално се... Стално нешто бара, стално нешто се префрла од едно у друго. И различен карактер во јас, татко ми тотално, татко ми беше некој многу спокоен, многу мирен човек. Кроток тиво? Па не беше кроток, меѓутоа со некој голем, некој инстинкт во себе. И стално се отпосле ми текнува овој период, многу нешто што ми кажувал за оно што е живот, за оно што се луѓе, за оно што се жени на крајот, биле невероятно точни. И последните 5-6 години невероятно многу се спријателивме и тоа беше стално ми текнува на една сцена од Кум филмот, кога ќе седат у бавчата, ако ви текне на Кум, да. И последните години имавме такви некои ситуации, ќе седнеме у бавча, у суштина ништо не зборевме, ќе пушиме цигари, ќе гледаме онака некои мравки како идат. И не би многу нешта си, многу нешта ќе си кажевме со многу малку зборови. По тоа го памтам. Не ви остана незатворена некоја приказна, нешто да речете како не го однесов, не знам, во Охрид на, што знам, на салата и ракија или не му ја отсирев таа, не ги затворивте? Па мислам дека некако он ќе отиде некако точно која му дојде неговото време за тоа. И нема такви некои да ми стои као некоја дилема што би ме... Дајте малце од тие приказни што велите ме учеше за луѓе, за живот, за ова, за жени. Што ви рече? Јас се сеќам као мал бев невероятно влюбен во него. Мислам, као некој мој херој беше. И секојаш кој кидеше на пат, стално мораше ми направи некој трик за да ми кидне. Нешто, гледај десно, он ќе ми кидне лево и некој такви. И се случуваше да, пошто мојо живеја во Влае, и се случуваше да ја памтам као сеа трчам по колава као блесав во некој куси панталончиња и онака шпринтирам као со идеја дека ќе ја стигнам колава и кој ќе го одминеше тоа киното таму кај Влае, таму веќе сваќав дефинитивно дека нема ништо од стигнувањава. И едно, ми се чини, неколку часа паѓав во некоја депресија, да, зашто ова ми го направи. А често пати знаеше да ме земе со некои стари камиони, нешто ќе ме седне до него и ќе ми вети дека, не знам, кидаме таму и таму да го поправиме камионот, а ја ќе ти купам лепи мартадел. А ти немој да чепкаш тука. Еднаш седи мирен. Да, седи мирен и онда ме качи у некој камион кој што едва и го запали нешто, го буткаа многу луѓе. И стигнавме кај Млин Балкан и ми рече, немој, те молам, само немој да пипкаш ништо. И ја кажа, добро, оке, идам да купам лепи мартадела и ќе се вратам. Као да ми рече, пипкај се, да, чепни таму, и он само што иде за ја нешто, чеправ и камионов се изгаси. И он се врати од таму и гледа не работи камионов, се како ќе ја запалиме. И стана еден хаос и толку не ми се јадеше после вако остана се сеќавам хартија, лебот, мартаделата, он беше љуце. Тютек, памтите некојот? Како? Тютек. Памтите? А имаше и такви ствари, каде беше такво време.
Što se javeš i ću tek? Da, mada on ne veše takav grup nekako su mene nekako imaše. Stalno veš nešto zafatne, stalno nešto ideše negde. Poviše to su majka mi se odbivaše doma. Vriljanski, što nego krijete to, neka poteknuvate od poskromno semestva? Što? Ja u nekoliko posljedni svoji intervjuja, znači za prv pat go kažav to, mada i ne morav, među to go kažav zato što stalno počna, znači, kako stanuvaše uspešna ta ravota što je ravota? Koliko pari? Ne samo koliko pari, nego koji je ova, koji stoji za tebe, koji ti pomogna to. I nikako da objasnite nikoj. To se da, to se... Znači, koji se najopasni u ova ravota? U ova ravota se najopasni ljudje koji što možat da počustvuvat u bavina, trgat da se bavat sa to, ama ne možat da ja naprat. Ne može da ja naprat, ja prat negde sve do pola. I onda stalno im pravi to adeka, aha, čega me na ovoj nekoj plastični konduri od Kina mu nose, a zato on taka leta. Ili ovoj, ne znam, nebe tatko mu beše to, pa zaradi to. I u jedan moment čovjek počustava potreba da kaže da ta prikazna je vaka i vaka. Za da shvatate ovije, da ne mi... Da, za da shvatate da tajnata leži vo ta nekoja dar što ima čovjek ili ja nema. Odnosno, ќе најде ли у својот живот кој е таа дар? Може во копнежот лежат многу тајни во копнежот? Ти копнеш некако него... Него сагата? Да, некако ми е... Ама тој е потиснат, тој е несвесен, тој е незнаен. Ама шо значи тоа копнеш? Копнеам по... И па, ете, они биле по-сиромашни, копнеам да бидам како овие други што имаат повеќе. Копнеам да... А не сум имал тој тип на фрустрации. Ја некако сум го тоа... Нема се комплексија тој вид? Ма как? Не, не. Секогаш сум се чувствувал абсолютно гор. И на себе, и на место од кај што доаѓам, и на своите родители. И некако брзо ми се чини со 15 години, може да ќе изгледа сувудо сега тоа. Порасната, а? Со 15 години ми беше тотално јасно и што сакам, и тотално ми беше јасно дека ќе дое време кога ќе свирам некој концерт у Португалија. Ама без дилема, ми се чини као слики сум го гледал тоа. Тоа може да изгледа вака нереално. Какви слики се гледате за староста? Како се гледам себе? Какви слики се гледате за староста? Па неколку пати тоа исто го повторувам. Значи, не можам да се видам себе као се некој остарен рокер, нешто косао, падната, обелен и нешто ја уште глумам дека сум дел од она што е рок-н-рол или... Тоа ми е некако неприродно за луѓе што доаѓаат од овие простори. Јас сега некако си остарам типично македонски, значи скоро си купив две одела, сакам да си ги носам и баш онака достарам некако као мојот татко. Татко ми беше така, имаше една фризура, залежан беше као италјан. Кај ги носите? Кои ви се свечени прилики за одела? Ма не, си ги носам онака и по град, и кога се шетам со мојеве и кога идам негде да ручам, значи... Една спомна во едно интервју, да, сакам да остарам као некој музичар од ансамбл Билјана. Значи, као да си ми извадило некоја таква слика. Така ја себе се гледам. Таа е мојата представа. Таа најверојатно представа е формирана, ја го памтам дедом и дедом е, ќе доеше празник, ќе си облечеше од дело, ќе следеше капа. И тоа ми е некако типично за овие простори. Тоа ми се слага некако со музиката што ја работам, со музиката што ме интересира. Јас сакам да прашам, кога почнете да ги заработувате оние многу пари заради кои што вие други ве мислеа дека некој вас е будка од позади. Од власт. Од кај да е. Што им купивте ви прво на вашите родители за да ете некако така, од мерак? Ама чудни беа тие. Да не се наведат, како ја поминавте таа суптилна линија? Не ми продавате басма се, еве ја ќе ви купам, вие не, ја да ви кажам како треба. Пази, мој ви има невероятно против таа работа. Значи... Па затоа и прашам. Ама невероятно многу, тоа толку им пречаше. Значи, како татко ми се, ти ќе видиш поет, па тоа е страшно. Значи, тоа не знам како... Цел живот мартадела сум јадел, сега ти ќе ми носиш... Како си го замислуваш од глава, да. И кога прв пат правевме голем концерт со Анастасија, ја нешто се запнав, ајде дојдете да гледат. Чисто... да ја решиме таа мистерија меѓу нас. И они седнаа, гледаа, ај мајка ми жена ко жена, нешто се радуваше, ето дошле луѓе. Што и да гледаше, да. Дале овој незиниот син, види, нешто ја правил.
Tatko mi nešto veće čudno, onaka temeni i kaže, što li se ovi... Ovi je došao da gleda to što ti praviš za celu sobu, pošto stalo nešto mu smetaš je to. I kam pa da. I za ovo toliko pari ti da da. Da, i koja prva ti zaraboti ti je prvi pogolemi pari od ta rabota, pustio celo vreme se prešuješ, da li ja nešto pravam, nešto Mutno. Matno što je, nešto ova, nemo ideš u glava kako to možno da se oni mi dat njegova godišnja plata za neko, ja ne znam, predstava što smo rabote u muzika. Če razbravte? Меѓутоа, многу беше интересен моментот кога прв пат донесов дома парче од музикала за Before the Rain. Викам, еј стари, ај дојде да пушиме по една цигара, дојде да ти пуштам нешто што ноќешка работевме. Да. И му пуштив и мислам дека тоа го сгроми. Онака. И нешто пушеше како, ова добро е, ми рече. Знаеш? И шо сега? Па ништо сега, викам, сега кидам, патуваме за Лондон после неколку дена. Mm-hmm. Од тогаш ми се чини никогаш повеќе ниту зборевме за тоа, ниту праша. Само ќе поминав, ќе му кажам, еј, утре ќе идам за Стокхолм. Да, добро, убаво да си поминеш. На секое враќање од пат ќе им донесе по нешто. Ќе му донесам каја боца вино, ќе ја пиеме, не зборевме ништо, шо правев таму. Значи, почнава му станува јасно дека тоа е една дека стана приказна голема. Луѓе го сркјаваат, само ќе им каже, добро, не, немојте мене сега тоа, остајте со него тоа правите, моја бе. Така некако тоа се разреши на тој начин. Брилјански, кога ви распука вам последен пат срцето? Како во емотивна смисла. Па, ми се чини дека најсилно тогаш пука? Мислите и вие така? А јас сум малце... Сега веќе тоа не го гледам. Јас сум шо години која не би сакал баш да ми пука срце. Што вика Џони Штуљич, тоа е тоа да скршиш рака на 20 години. Зарасне веднаш, за 20 дена. Ама да скршиш ги на 40 години, тоа има, трае сериозно. Најверојатно сум внимателен у тоа каде давам срце, кому, колку. Не во смисла... Може тоа така? Така да учиш за шестка на факултет. Може? Сега доволку, ќе отворам помалце, не го отворам цело? Не знам, прашувам. Да, добро, ова прашање, ово е типично женско. Жените се... Да ти се вадите емоција се, сети се. Тие се толку рационални во се, само во љубовта не се рационални. Таму секогаш. Тука најголемите грешки. Да, секогаш се друго знаат каков тепих, каква боја, какви тапети, колку да потрошат, колку да не потрошат. Знаат и колку ракија треба да сипат. Ако не се влюбени. Ама кога се влюбени, тука стварно ја губат главата. Мажите се влюбуваат на ист начин, тука и нема нека разлика. Која музика ја слушате вие кога ќе се запиете во мејана? И на која песна, вака, ако ви ја погодат, знаете сите пари да ги дадете без да се плашите што ќе ве прашаат дома? Значи, на толку музика слушање, ако за нешто посебно не ме бива, тоа е играње. Многу сакам да гледам, ама не знам да играм. Не, а? Не, а? Не, ни желба. И сам така никој кога не гледа? Ма не. А она пење сакам, да, пење. Сакам лупање чаши од земја, сакам пиење вина. И на која музика го правите ова? Народњаци кои викам, значи од најона стандардна традиционална македонска народна Мори музика. Мори моме Магде, умирам за тебе, да, не знам. Има милион такви песни. Па до многу сакам Тома Здравковиќ. Тоа ми се свиѓа, има у него една Тие спаѓаците под чаша ломим руки ми крвава. Има една голема поетика и ако на прва изгледа тоа дека е тоа некој патос, а у суштина сите сме ние патос. А имате прича испод палме на обали мора? Не, она Данка многу ми се свија као песна. Та, има некој многу. За кого би ја повеќе мака? За онега што не ја кажа со време на мајка му скришен да и речи, па закасни ова се, а не ли се посвршена? Или за Стојана што и чешма изгради, а кучка Лилјана не да? За овој вторио. Толку Стојана, мерак, толку градење, толку за ништо. Па. Ама... Та е живота така. Кој е најголемиот потек вие од љубов што сте го направили? Онаков... Ау, какви потеки сме правили, скроз луди, најлуди на свет. Се запалиле кола да отидете до Лјубљана, например? Ма не, тоа се ситници. Разни Атина. Ствари су. Например, као многу млад, памтам,
На толку многу начукан и по една магла, заради една жена, иде од Железара до Влае пешки. Нега на пола пат толку многу ми се спиеше и дури мислев, као, што би било добро на некоја треба да легнам, оце да спијам и да продолжам. До пентрање по дрва, по тараби, по згради, по... Првите кокичиње ги однесете на нека? Чудна хемија. Човек секојаш... Те излегуваат 15 минути траат. После разноразни слаломи, најоратно, доаѓаш до таа некоја фатална жена која што ја исполнува целата таа твоја представа. И, мислам дека што ми ја сретнал таа жена. Таа жена живее со мене и... И може да кажеш дека сте среќен човек? Да, абсолютно. Таа страна, мислам, дека сум среќен човек е... Може би чуден збор. А късмета да ти се погоди? Жената, бабите така? Па, некако тоа ја од секој искусство што уријам. Еве вас како ви учеше и караше мајка ви? Која требаше да ја земете? Ваша Лилјана? А ти сите мајки зборат и кажуват како треба, како не треба? Но мајките имаат стално некои чудни вкусови. Стално, мислам, они имаат некоја своја представа. Стално они не сакаат синоиве да бидат као нивните мажи. Така? Никако. И обратно, мислам. Ја во принцип сум најверојатно тежок зет, мислам. Кој сака зет да му е музичар, да го нема, да ака таму нешто. Сирота ќерка, ока па сама. Да, или да стално биде опкружен со разноразни друштва, тоа баба и дедо неќе такви ствари, они сакаат некој зет кој што е што има стомак, кој што руча и работи таму негде у нека фирма. И фино се прибира 3-4. Кој сака зет што лемем 4-5 сати или што слуша музика 5 сати са вајле. Стане у ниједно време 1-2 наручек. Тоа е. Тоа стварно треба да имаш партнер кој што го капира тоа некако. А Златко, вие ќе се втурнете, па ако сгрешам нека изгорам? Или ќе идете на сигурно, ќе премерувате? Мислам дека ако нешто сум наследил од татко ми, тоа е тој товар инстинкт. Значи, да, знаете кај кога? Па не се водам ја толку од акъл. Да седам и да мислам се. Ако почнам да мислам дали ќе се втурнам, нема да се втурнам, тоа ќе стане една приказна. Здодевна. И ништо на крајот нема да кој знае кај ќе заврши. Поиќе следам некој таков глас од внатре мене. Аха, ова да, ова не. Со овој да, со овој не. Никогаш не грешам кога го следам тој некој свој дух. Кои македонски производи вие ги купувате? Па речи си се што македонците прават го сакам затоа што некако сум си направил некоја приказна у себе дека е стопати подобро да купам македонски кашкавал или е стопати подобро да пијам македонско вино затоа што едно што немаат некоја страшна технологија, друго што мислам дека сите нешто што ги ставаат натре се далеко поздрави од се што на западот се прави, а е налицкано на така убаво спакувано. Така да ако нешто посебно обожавам, тоа се македонски вина. Сите. Од дури најефтини, ако например, многу ми се свија кратошија. Тоа не, на рибна литера, да, феноменално вино. Мова акво пластично. Тие не ги сакам пластично, ние стаклена боца од тиквеш, тоа кратошија, тоа ми е феноменално вино. Тоа е малку сладкичко е тоа? Да, иако не знам какви све не вина не сум пробал, тоа ми е многу едноставно, конкретно, не го менува вкусот и ми дава точно тоа. А ќе го купите за техника која правиме муабет? Ќе го купите најскапиот телевизор или ќе купите сличен таков, ама баја ги поефтин? Ше се нема сребрена лајсна, нема лова, па нема, ама пола поефтин. Ете, јако се бавам со оваа работа која што сакаш, некеш мораш да допреш техника, нели, гитари, телевизори. Па неам такви некои обсесии. Нешто ќе ми се... Скоро купив една електрична гитара и се... Еден наш гитарист ме праша и вика, и како гитара имаш некоја како ретро изгледаше, како од време на Брижит Бардо, испрскана ко со злато. И таа беше 300 евра. Викам, а твоја колку пари е? Вика, 10.000 евра. Wow. Као, мислам дека секојаш е тајната лежи у духот, а не у... Да ми се биндис. Ја ќе ја давам неја своја енергија, да. Што он требаше да го купи за 10.000. Да. Не, тајната не е Сликам, ствари. Вака човек што знае вакви песми и вакви музики, некако не знам,
bi trebalo da znaje da izgazi kominje, da iscepe drva, da napravi makalo, da naveze piperke. To znamo, to nešto? Biva za nešto od ova? Ma vrska nemam ja to, ništa. Mislim, Duduka, da po doma? Da, čakam da napravim. Misliš, da li nešto pomagam? Pa ništa, da li čepkate, ne znam, šarkata, pa, primjer, mnogo sagam da, vlajstite, mnogo sagam da peram parkete. Sadovi. Pošto ta, da bijete sadovi? Da, mi go... I da si pejete za ta vreme? Mi go odmara pametov i mnogo dobri melodije mi teknula toga. Ne, ja muzika ne možem da napravim ako sednam. Sad sednam, sad je pravam pesna. To je idiotski. Tako je kaj mene, ne znam kako je kaj drugi. Znači, svi kao što pravam navidum fini, banalni stvari, znači, da li se šetam, da li peram sadovi, neko još sakam da napravim ručak čisto od... Znam sve da pravam, zajazim, među to redko pravam. A ko pravam, sakam da go napravim, to je baš onako fino. I toga što pravam takve stvari, mi padjat najfinite melodije na pamet, u glavu. Ne s jednom specijalno, to mi je izgleda nekako... Osim koja moram nešto. Ma igrate koja ne ve gleda nikoj, ako ne ve bilo. Ne pravam to. Ne, stvarno, to mi je nekako jedna čudna disciplina koja što... Što takt nemate? Ne, smešno si izgledate sebe se kako čudno ili si muzičar ili si igrač, ne može dve te da si. Tako. Znači, ili sviriš i peješ za drugi. Tako. Ne prašav što muzika slušate koga vi se plače i koja će vi se sobere knedla ovdje, tako? Da ništa ne vidim. Pa, последни тести на години гледам да не стасувам до тоа, некако сакам кога сум весел, сакам да ми е убаво. Не влегувам у такви некои тешки филмови на решавање на светов. Не, тоа ти ја се најчесто од други болки. Забележав кај луѓе, она, ке му донесе животов некој лош ден, што е природно. Лјудма паѓа. Да, и сега, првата плоча за која што ќе се фати е некоја лоша, тешка музика. Лоша. Тажна, мислам. Ја се користам обратен принцип. Нешто ако ме извади од себе, гледам некако брзо ја дојам. А ако ви удри шамар некој, ќе го свртите и другиот образ или ќе му врзете и вие него? Ма ќе му ја спукам, онако, од прва ето. Ма не, мислам дека не би се ни донал до такво. Така требало да биде? Кој ќе речеме или така бидна зашо ја така направи. Има и едно и друго. Мислам дека животот е секој има некоја своја свој пишан пат, од кој што нема бегање, мислам, ако не ти е дадено да си водител, ти можеш да спиеш таму пред Телма, нема да видиш тоа. Што ти е дадено. На секого му е нешто дадено. И се разбира во тој пат човек прави и глупости, и добри чекори и така натака. Некојаш излегува од чиниве, па се враќа, па игра е, се е некоја игра. Късмет. Шо значи късмет? Не, во главно велам късмет да имаш, па... Ма секој човек има и късмет, и среќа, и несреќа. Пуне ти пиперки или компирманджа? Пршут. Толку мислење. Жута или бела ракија? Бела. Опа, бела? Да. Јака пееса сте бели? Да, јакичко, однака да ја има, да има малце анасон, но не јам. Сладко од... Не, не за бришење прозори, таа шо е него. Сладко од дуњи или од смокви? Од смокви. Сакам сите овакво медитерански... А равани или штрудла? Тоа равани ја никогаш не сум го сватил, тоа ми е некако ко мокар леп, тоа ми е чудна храна. А штрудла сакам, да. Има и сушервет. Стварно? Да, равани ја имам со млеко, сушервет. Добро. Со кого би сакале да испиете кафе? Со Јована Јованка? Со Калина Мома? Или со Кучка Лилјана, па да ја прашате што не му да е настојано? Има неколку онака светски познати глумици. Што би ми било кејф да пијат кафе? Не овие. Овие ки ги остам да перат... Не со Калина Мома што ќе престоруеше птица да премета? Да перат черги на поток. Не ми паѓа на памет се, да? Ако ви падне... Геврекот, ќе го дувнете и ќе го изедете или ќе го фрлете? Ако он леб, имам некој нов свет од нас. Сериозно? Да, нема да го фрлете. Сигурно ќе оди. Се расправаме понекогаш и за што треба и за што не треба. Зошто баш таа блуза не ми е испеглана? Види сега, доцнеме, а таа се уште се шминка. Рекоа ќе дојдат за кратко, ги нема 2 часа, се ќе се олади. Некој па се нервира ако не е раздигано дома, друг го измил автомобилот заврнало, трет зашто не му се јавил, а му рекол оти ќе му се јави,
Ама, секој со својот табиет и тука нема муабет. Вас полу од овие работи не ме нервират, не знам, колата. Па, да, еден дел не сум у нив. Што не сакам. Ја, како влагам у други години, гледам да најдам у све некој зрнце убаво. Не ми се влага у такви некои филми. Ама имате 5-6 работи што ме нервираат и што ве вадат од колосек. Па, ако се сеќавате, ова прашање ми го кажавте, така? Као да го помислам. Да, ви дава домашна задача од дома. И баш вечерта онака си пие вино и си викам, што ме вади од такт? Ништо не ме вади. Мислам, до таа точка сум стигнат да просто ми е... Ни простотилак, ни глупост, ни злоба, ни иронија, ни сарказм. А што би јас от тоа правил? Мислам, што би... Некој у некој свој филм таков прост или не знам како да ме речем. Све се тоа некои релативни ствари. Пошто животот е составен од мали коцки, од моменти. И ќе опоминам тоа, мислам, што јас ја би влагал у тоа, па би се прашал зашто некој трајдше тамо нешто до ми доцни 15 минути. Или... Врска нема, ќе чекате? Врска, да... Мама, тотално, тоа не ме влади. Ќе чекате дур не дојде трајдше или ќе си одите... Па ќе ше отидам, ако не дојде, тоа не ме возбудува, не ме влади од такт нешто сега да паѓам у хистерија и ќе се вратам дома, ќе гледам си пуштам еден румунски музичар, слушам, кој што многу ме весели едно година дена. Баш онака народњак од ова турбо сцена, тамо се вика Манеле, таа музика. И ќе го спукам и мене ми се поравнува све у мене за 5 секунди. Шта? Трајче ли дошол, не дошол? Ма какви тоа не? Што си го јас сега распал денот заради тоа? Ама тотално сум надвор од сите тие. Тоа не е затоа што не знам, имам милион долари на сметка, па сега тоа ме... Ако ве оставате едно 5-6 дена, 7 дена, негде на врв планина со 2-3 стада овци, ќе се снајдете? Па да, сум се бавил еден период со планинарење и мислам дека го имам тоа чувство за природа, за брза трансформација, пошто оваа работа, нели, ти дава средби со разни луѓе и ти дава средби со разни места и со разни ситуации. И онда станеш малце по сировина у тоа, брзо да се прешолташ од едно од друго. Не ми треба нешто, јако нешто, па посебно сакаме средба со луѓе кои што врска немаат со мојава работа. Тоа поише ме весели. Сретнаме како безвеза човек. Збориме за лагери, а врска немам тоа, ама збориме, немам врска. Тоа поише ме оптеретува од кога не бивам избори нешто. И желбите се табиет. Некој сака лебот да е подпечен, друг сака да е поровит. Еден сака брзо возење, друг понатенане. Еден кога врне, друг кога е сончев. Некој забавна музика, друг пак народно се слуша. Еден погласно, друг потивко. Некој сака да сака, друг сака да го сакаат. Секој со својот табиет, секој со своите желби. Сака. Да сакате поише или да ве сака? Оу, сакам да сум сакан, да. Ама знам и да вратам. Инако сакам разни ствари од некои највака обични, најбанални. Значи, рековме приеска, нели, да, сакам добри вина, сакам шетам по места, по градови. Сакам Nokia, имаш една... Стално идет Nokia у 12, ќе работам нешто, ја викам малце пауза. Стално идет во една фурна у кисела вода и стално луѓе се чудеат, дебе, како не те мрзи од аеродром, в аеродром живеев тогаш. Таму имаш една фурна кај што вадеа онако хлеб од што го печат на дрво. Да. Тоа мене некој чуден кејф ми правеше. Ќе земам па на хлебот под мишка, сидам си грицкам, да, и ми пеат некои фини мелодии во глава. Сакам со некои убави луѓе кои се наоѓам, веќе сум у години која не верувам дека имам 500.000 пријатели. На Facebook. Ма тоа е Facebook игра. Воопшто, лак. И фино ми е која среќам млади луѓе кои што нешто ме прашуваат, кои што гледам дека аха, сум фатил приклучок со тоа. Значи, музика што работам не е надвор од време и простор. Последниот период, што многу засакав? Многу засакав Дарко Лешовски, тоа е млад поет.
i uživam u njegovoj pesmi. Ti mi dava toliko mnogo jedna nova energija, jedna nova sila, nešto slično kao ovaj Florin Salam. Svegde kad ću pojedam ga spomnuvam zato što obično naše opštestvo je zaspano i doznava ona kao izneveren maš posledno što se slučuje. Deka, aha, ovaj čovjek nosi nova jedna sila, jedna nova energija. I mnogo mi znači tako. I sad, potpuno slučajno ga zapoznam i čak ideme da pijeme vino. I mnogo interesno, nikadaš ništa ne zbori me za to. Ne zbori me niti za poezija, niti za muzika. Zbori me deseti raoti. Aha, za neko pristaništa, za neko brotče. Toga že biše fini muhabetov. Čim tak? Prekrasan. Sakam ja što me bivte gosti. Благодарам. Je l'aurais jamais cru.